Кочанското село Зрновци денес го слави Свети Димитрий Солунски, христијанскиот маченик и патрон на општината. Знаеме од житието дека е управник на градот Солун, дека доброволно пострада за верата Христова, дека неговите свети мошти се целебни и исцелителни и дават исцеление и заштита на сите верни кои што го молат и барат помош од него. По тој повод, денес на новоизградениот плоштад во општината беше осветен споменикот на Свети Димитрий, направен во бронза. Споменикот е правен 3-4 месеци, тежок е околу 250 килограми, висок е 2 метри. За Митровден, домакинките ги засукаа ракавите и подготвија трпези со традиционални македонски јадења. Имаме баница со прас, зелници, празо се испрже, посто се расукат корите, се попрскуват со зејтин и се ложат исто со празо заедно и се пече. Се во ова собра многу луѓе од општината и околните села на едно место, кои уживаа во вкусот на подготвените специјалитети. Пробавме од баници, пробавме од сладки, пробавме од солени работи, од оризи, се наубаво. Многу богато и честитам на народот, овој село народот што е допринело овдејка. Многу убаво си поминаме, многу убаво. Прв пат сум тука. До сега не сум била, али ми се аресува, многу убаво е. Каде сте вие? Од село Видовиште. Патронот на општината беше повод и за промоција на реализираните проекти меѓу двата празника. Тоа е изградба на фекална канализација во село Видовиште, а се работи на уредување на речното корито на реката Морошка. Приклучивме повеќе од 150 домаќинства на општинскиот водовод, кој што порано беа приклучени на нивен собствен водовод. Инаку, Свети Димитрий Солунски е прогласен за патрон на општината пред 4 години, а секоја година неговото одбележување е се помасовно.